Со предизборната кампања започнуваат и ваквите немили настани. Нокеска е ишкртан штабот на една од местните заедници во Неготино. Можеме да забележиме дека тој е шкртан со спреови од едната страна, исто така се изнапишани графити, од едната страна е со црвен спреј, од другата е со црн. И од општинскиот штаб, односно кандидатот за пратеник на ВМРО ДПМН е од изборната единица 4, повика да што е можно побрзо да се расветли случајот и ваквите хулигански настапи да престанат. Па во овој момент предлагам да ја погледнеме пресконференцијата која само пред некое време беше одржана од страна на кандидатот за пратеник на ВМРО ДПМН и коалицијата за по-добра Македонија Павлинче Честојнова. Ова е паничен и очаен потек на еден човек со грдо лице. Човек кој нуди двојазичност и разнебитување на Македонија. Тоа е лицето Зоран Заев. Тој своето грдо лице го покажа повторно доцна синоќа во пресрет на големиот митинг на ВМРО ДПМН, кога штабот на местен комитет Фано Измирлиев и штабот на местен комитет Драган Богдановски се брутално вандализирани и оштетени. Ова се истата група на луѓе од иста политичка провиненција кои ги сквернавеа историските спомен обележија во Скопје. Ноќеска во Неготино го направија истото со штабовите на ВМРО ДПМН и коалицијата за подобра Македонија. На пресконференцијата побара случајот да биде расветлен од страна на ресорното министерство, а исто така ќе кажам дека овој случај е пријавен во Министерството за внатрешни работи и во Државната изборна комисија. Само да подсетам дека еден ваков немил настан, уништување и демолирање на штаб беше искршен и во саботата во Кавадарци.